Хуманитарната организација Свети Спас денеска одбележува 10 години од своето основање. Хуманата мисија започна со помош на едно семејство во село Драчево, па потоа слична потреба има и други социјално загрозени семејства и истите добија помош од отец Оливер и другите свештеници од оваа црква. Отец Оливер со благослов од архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан ја продолжи оваа значајна мисија со многу мали финансиски средства, но со многу љубов и милосрдие од оние кои му ја подале раката, делејќи заедничка хумана цел. Помошта се состои од храна, хигиенски производи, обувки, реновирање и изградба на домови. Во оваа хумана мисија се вклучени многу компании, меѓу кои и Канал 5, која е поддржувач од самите почетоци на оваа организација. Канал 5 оваа вечер доби и признание за неуморно учество во борбата против гладот и сиромаштијата во Македонија. Денеска сум многу радосен заради тоа што дојдоа навистина многу од поддржувачите и со тоа секако ни ја разубавија прославата по повод 10 години хуманитарна организација Свети Спас. Јас немам ништо направено, ако гледаме реално, нели, меѓутоа направија донаторите, пријателите на хуманитарната организација Свети Спас, без кои што ние воопшто ние не би ни постоеле, нели? Македонија, не знам, еве изградивме три дома, опожарени, во Нов Истевник, во Кучкарово, во Бунарџик, преку 35, 6, 7 куќи реновиравме на социјално загрозени семејства. 24.000 пакети со храна се поделени досега.